Дрогата која беше пронајдена на 25-ти овој месец на граничниот премин Табановце е заслуга на ова куче трагач или официјално царински пес. Околу 8 часот наутро при вршење на царинската контрола со помош на посебен скенер се проверувал автобус полн со патници кој имало намера да ја помине македонската граница. Во претресот било вклучено и царинско куче, кое почнало да реагира на една од торбите која била сместена во просторот на автобусот, наменет за багаж. Царинските инспектори веднаш ја забележале реакцијата на кучето и знаеле дека во патната торба има нешто недозволено. Откако ја отвориле, во торбата биле пронајдени 15 опаковки со марихуана со вкупна тежина од околу 10 килограми. Телевизија Нова денеска ја посети Царинската управа. Поразговаравме со дел од службениците. Не интересираше каква е реакцијата на лицата кои се обидуваат да криумчарат недозволена стока кога ќе се забележат кучињата трагачи, како се препознаваат сомнителните ликови. Више сомнителен човек нема и дека не може да се познае, нели, тоа може да биде секој човек. Може да биде младо дете, возрасен човек, стара жена. Царинскиот пес ја откри марихуаната и после почнува постапка. Ние ја откриваме, а после процедурата ја предаваме на колегите од Одделението за истраги, кај што ја почнуваат истрагата да утврдат чива е стоката, кој ја набавил, за кај ја носи, кој ја превезува и така. Возачот одбиваше да признае дека е негова или дел од патниците? Да, секој одбива да признае дека е негова. Никој нема да се јави дека е, него истрагата подоцна ќе докаже чива е стоката. Ниту еден од патниците во автобусот во кој е пронајдена дрогата не се пријавил како сопственик на патната торба. Надлежните сега се сомневаат во возачот на автобусот. Тој заедно со марихуаната се предадени на Одделението за истраги при Секторот за контрола и истраги, а од спроведената предкривична постапка постои основано сомнение дека во шверцот со дрога покрај возачот се вмешани уште две други лица, државјани на земјава. Крајната дестинација на дрогата била градот Хановер во Германија. Ајде, барај, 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 кај е? Царински пес е називот на кучињата трагачи на граничните премини кои се обидуваат да најдат дел од нелегалната стока која што преминува или кои што се обидуваат да преминат криминалците. Најчесто се фаќа оружје, дрога, фалсификувани пари. А од државата тие добиваат храна, медицински или ветеринарски прегледи. По нивното завршување на рокот одат во пензија. Инаку кучињата трагачи кои се дел од персоналот на Царинската управа живеат во домот на службеникот со кој секојдневно се на терен. Најголемиот дел од царинските песови се донација од странски земји, како Германија, Турција, Азербејџан, но има и од домашни дресери. Најчесто тие се од расата на лабрадор, германски овчар и пудлици. Браво.